Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Еве ги насловите од денеска. But with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love. Brexit ја порази Тереза Меј. Джонсон ветува ќе ја изнесе Британија од ЕУ по секоја цена. Согласи Захарова. Логично. Мај завршува со почетокот на јуни. Вашиот народ е порта за влез на христијанството во Европа. Папата Франциск на аудиенцијата во Рим. Метлата ќе фати повисоко. Општинските организации ќе се проветруваат и владините ешалони. СДСМ најави централен одбор в недела. Македонска државно-црковна делегација е на молебен во Рим во рамките на чествувањето на денот на сесловенските просветители светите Кирил и Методи. Вашиот народ е порта за влез на христијанството во Европа. Бидете посланици на мирот, порача папата Франциск на аудиенцијата за македонската делегација во Ватикан. А свеченост по повод денот на сесловенските просветители се одржа попладнево и тука во Националната филхармонија, на која се обрати премиерот Зоран Заев. Повеќе детали од овие во овие вести од Ивана Стојановска во живо. Ивана, какви пораки беа пратени од свеченост? Да, така е, Борче, пред околу еден час заврши овде свеченоста во Националната филхармонија по повод денот на сесловенските просветители, светите Кирил и Методи. Овде своја обраќање имаше и премиерот Заев, кој што порача дека сите треба да бидеме благодарни на основоположниците на словенската писменост и литература. Тоа исто така од овде порача дека мисијата на Кирил и Методи е еден од првите примери за поврзување на меѓуетничките култури. Овде свеченоста беше одбележана и со богата културна уметничка програма. Останатите пораки кои што од овде ги упати премиерот Заев, предлагам да ги слушнеме во продолжение. Мисијата на светите браќа Кирил и Методи е еден од првите примери на поврзување на различни култури со истовремено почитување на разликите. Тоа е вредност на која ние и денеска се повикуваме, секавајки се на нив и на историјата, истовремено свртени со поглед кон иднината, за која велиме дека заедничките допирни точки не не делат, туку не поврзуваат. Оваа вредност, еве, и после повеќе од 1150 години, не учи и не инспирира. Во тој дух, ние денеска можеме да кажеме дека почитувањето на делото на светите браќа, заедно со сите останати словенски и други народи, кои чувствуваат издолг кон нивната мисија и наследство и ја слават нивната цивилизаторска мисија со достоинство и чест. Освен во земјава, денот на сесловенските просветители, свети Кирил и Методи, традиционално беше одбележан и во италијанската престолнина Рим. По 52. пат во италијанската престолнина денеска присуствуваше и македонска делегација, од каде што таа беше предводена од собранискиот спикер Талат Џафери, како и од поглаварот на МПЦ господин Стефан. Тие во текот на денот исто така остварија и средба со папата Франциск, како и со кардиналот, односно со државниот секретар на Ватикан Пиетро Паролин. Повеќе околу тоа како се одвиваше традиционалната манифестација во Рим и што порачаа оттаму представниците на македонската делегација, предлагам да слушнеме од прилогот во продолжение. Земјава го чествува делото на сесловенските просветители Кирил и Методи. Свеченоста по повод празникот на која ќе присуствува и премиерот Зоран Заев ќе се одржи попладнево во Националната филхармонија. 24. мај традиционално се чествува и во Рим, каде македонската државно-црковна делегација ја предводат собранискиот спикер Џафери и архиепископот на македонската православна црква Охридска архиепископија господин Стефан. Чествувањето на делото на светите Кирил и Методи во италијанската престолнина стартуваше со молебен во базиликата Сан Клементе, каде рано утрово македонската делегација положи венец на гробот на свети Кирил. А во текот на денот, делегацијата присуствуваше и на аудиенција кај поглаварот на Римокатоличката црква, папата Франциск. Имавме средба со државниот секретар, кој што е хомолог на премиер практично во Ватикан. Тој беше заинтересиран за процесите кај нас во државата. Ние го замоливме за нивна
влијание и помош во делот на процесите на нашите евроатлантски интеграции. Попладне пак македонската делегација ќе положи цвеќе пред плочата во чест на Свети Кирил, поставена пред 4 години во базиликата Санта Марија Маджоре, а потоа ќе учествуваат на миса во црквата Свети Павел Аларегола. Во вечерните часови предвидена е културно-уметничка програма во организација на Македонското Министерство за култура, на која ќе настапат Весна Гиновска-Илкова и Дино Имери. 24. мај втора година поред во италијанската престолнина се одбележува со заеднички активности на македонската и бугарската делегација по подпишувањето на договорот за добрососедство и пријателство помеѓу двете земји. Браќата Кирил и Методи инаку се основоположници на словенската писменост и литература. За крај уште една информација да напоменеме дека годинава се одбележуваат 1150 години од смртта на сесловенскиот просветител Свети Кирил. Студио? Ивана, ти благодарам за информациите во ова директно вклучување. Ние остануваме и натаму на истата тема. Во рамките на македонската делегација, предводена од председателот на Собранието Талат Џафери, на чествувањето во Рим, се и новинарски екипи од само 4 медиуми во земјава. Кабинетот на собранискиот спикер ги одбра МИА и македонската телевизија како медиуми во државна собственост, како и приватните Алсат и ТВ-21. Сепак, од собраниските служби прецизно не одговорија на прашањето по кој критериум се одбрани токму овие медиуми на чествувањето во Рим на сметка на собранието. Ова предизвика револт кај останатите медиуми. А затоа колку во државава се негува изучувањето на македонскиот јазик и колкава е всушност писменоста, ќе гледате подоцна во овие вести. Изгоре стан во една од зградите близначки. Собственикот заврши во болница. Дали оставката на пратеникот Богоевски ќе следат и други? По разрешувањето на председателите на општинските организации, СДСМ во недела на централен одбор ќе разгледува можни кадровски промени и во владините ешалони. Михајло Видимлиски. Антикорупцијска ќе отвора нови предмети за вработување на роднини на актуелни пратеници, дознава Канал 5 од своји извори. Информацијата за сега не ја потврдуваат од комисијата, која последната седница ја одржа пред 2 дена и поведе неколку прекршочни постапки. Велат следниот период е предвиден за обуки, но не ја исклучуваат можноста да се разгледуваат вакви случаи. Поставката на пратеникот Павле Богоевски поради скандалот со нелегална набавка на наркотици се поставува прашањето дали и други пратеници од редовите на владеачката коалиција, за која антикорупцијска утврди непотизам, ќе го следат неговиот пример. Од СДСМ велат, дел од роднините на пратениците се повлекоа, а дали ќе има нови оставки им оставаат сами да одлучат. Имаше повлекување на дел од роднините на пратениците. Сепак, во однос на оставката, знаеме дека тоа е личен чин на самиот пратеник како индивидуа и оставаме на нив. Морам да потенцирам дека сепак ние правиме чекори кои што се видливи. Имаше повлекување. Но јас би поставил прашање што се случува со непотизмот во ВМРО-ДПМН, што се случува со криминалите во ВМРО-ДПМН. Откако први на удар на метлата на партискиот лидер и премиер Зоран Заев се најдоа председателите на општинските организации на партијата. Заменик председателката на СДСМ Радмила Шекеринска во интервју за еден од порталите вели дека оваа чистка нема да биде доволна. Мора да ја раздрмаме целосно државната управа. Од не само од министри, туку сите кои што работат, да сфатат дека кога ќе се вработиш во администрација, не добиваш само плата, добиваш и одговорност. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски. Оставката на Богоевски ја коментираше како уби да избегне кривична одговорност. Од нив не му текнува самиот да си поднесе оставка, туку сите чекаат Зоран Заев што ќе каже, деспотот е тој кој што одлучува, а истовремено полни усти со демократија, полни усти со европски вредности и принципи, а внатрепартиското поместување, внатрепартиското функционирање е далеко демократско кога еден абсолутистички одлучува.
И додека во јавноста се шпекулира со имињата на функционери кои би можеле да бидат изметени, се уште нема разрешување за директорот на затворот во Шутка, Ѓоко Котевски, кој поднесе оставка уште пред изборите, поради инцидентот во кој беа нападнати екс-министрите Ристоски и Јанакиевски. Така наречената метла, Заев ја најави пред околу еден месец, веднаш по првиот круг од председателските избори. Ќе има ли мнозинство за одземање на мандатот на екс-премиерот Груевски? Комисиската седница се очекува в понеделник. Опозицијата и натаму тактизира. Јулијана Николовска. Комисиската расправа за одземање на мандатот на поранешниот премиер Никола Груевски најавена да продолжи в понеделник. По оставката на Павле Богоевски, кој преседава со Комисијата за имунитетно мандатни прашања, единствена дилема за текот на дебатата околу мандатот на Груевски остана како ќе постапат пратениците на ВМРО-ДПМНЕ. Нивната пратеничка група пред два дена се координираше, но од партијата не откриваат дали ќе учествуваат и како ќе гласаат по предлогот да се одземе мандатот на почесниот председател на ВМРО-ДПМНЕ. За тоа зошто Никола Груевски не е во државата, прашајте го Оливер Спасовски, прашајте го Зоран Заев. За тоа зошто има политички азил заради политички прогон во Република Македонија, таму каде што е Никола Груевски, исто така прашајте ги Оливер Спасовски, Зоран Заев и Рената Десковска. Сепак дел од опозицијските пратеници се изјаснија. Јас на никого не можам да земам нешто што не сум му го дал. Без прецизен став како ќе се постават за одземање на мандатот на Груевски и независната пратеничка група на ВМРО-ДПМНЕ. Пратеникот Зекир Рамчилович лично смета дека од вчерашната оставка на Павле Богоевски, поука треба да извлечат и останатите пратеници и функционери кои се под сериозни обвиненија. СДСМ ги повика сите пратеници да го почитуваат законот и да му се одземе мандатот на поранешниот премиер. Ги охрабруваме сите пратеници, без разлика од која партија доаѓаат, да го почитуваат законот и да ги слушаат пораките од граѓаните на Република Северна Македонија. А тоа пораката е јасна и недвосмислена. Да му се одземе мандатот на побегнатиот криминалец Никола Груевски. Предлогот за одземање на мандатот доаѓа по 6 месеци неоправдано отсутство на Груевски од собраниските клупи, откако во ноември лани е во Будимпешта, каде доби политички азил. Согласно член 65 од Уставот на пратеникот кој неоправдано е отсутен повеќе од 6 месеци, мандатот може да му биде одземен. Одземањето на мандатот според Уставот го утврдува собранието со двотретинско мнозинство. Доколку му биде одземен мандатот на Груевски, тој ќе биде трет пратеник кој останал без мандат по овој основ. Предходно собранието поради неоправдано отсутство им ги одзема мандатите на Арбен Џафери и Хисни Шакири. But with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love. Brexit ја порази Тереза Меј. Джонсон ветува ќе ја изнесе Британија од ЕУ по секоја цена. Согласи Захарова. Логично. Мај завршува со почетокот на јуни. Сенатот на САД ја потврди Кејт Мери Бернс за нова амбасадорка во Македонија. Објавено е на официјалната веб страница на Конгресот. Бернс е дипломат од кариера и досега беше заменик шеф на мисијата на САД во Атина, а предходно беше постојан представник на мисијата на САД во ОПСЕ во Виена. На сослушувањето во Сенатот Бернс кажа дека работата на амбасадата ќе се фокусира на три области. Ќе промовира стабилност низ силни институции, ќе работи на заекнување на безбедноста преку партнерство и ќе работи на поттикнување на просперитетот преку позитивно влијание. Северна Македонија ќе напредува со напредување на човековите права, инклузија на различностите, слобода на медиумите и отворен пазар, рече Бернс при представувањето на приоритетите. Кога новата амбасадорка ќе пристигне во Скопје се уште не е познато. Инаку претходниот амбасадор Бејли замина во февруари, а од тогаш вршител на функцијата е Микела Швајцерблум. Заев очекува полноправно членство во НАТО на декемврискиот самит во Лондон.
НАТО носи економија и стабилност. Се што работиме како политичари го правиме за економијата, бизнисот, трговијата, извозот и нови работни места, што на крајот представува квалитет на живот за нашите граѓани. Рече премиерот Зоран Заев пред црногорските и македонските стопанственици на бизнис форумот во Подгорица, организиран од стопанските комори на двете земји. Премиерот Заев ги повика црногорските стопанственици да инвестираат во Македонија. Во Подгорица денеска владите на Македонија и Црна Гора ја одржа првата заедничка меѓувладина седница, а договорено е следната да се одржи во Скопје. На седницата беше заклучено дека отвореноста и довербата меѓу двете земји овозможуваат неограничен простор за јакнење на врските во сите области од заеднички интерес. Ова е уште една потврда на нашите одлични пријателски односи, за тесната соработка, за постојаното надградување на заемните интереси и споделување на заедничката визија за еден нов Балкан, Балкан на 21. век. Северна Македонија е држава со која Црна Гора нема нити едно отворено питање, со чиј званичницима водимо интензивен диалог на свим нивоима. Тереза Меј најави оставка, а лабористите неочекувано победија во Холандија. Ќе се остварат ли прогнозите крајната десница да добие повеќе места во новиот Европарламент? Александар Видиновски. Прво изненадување на изборите за Европскиот парламент. Победа на лабористите во Холандија. Според првичните резултати, партијата на подпредседателот на Европската комисија Френс Тимерманс освои 5 пратенички места во новиот ЕУ парламент, што е за 2 повеќе од резултатот кој го направија во 2014-та. Втора е партијата на премиерот Марк Руте со 4 места, а трета е Евроскептичниот форум за демократија. Тоа што може би е најважно барем за нас е дека вкупно 8 пратеника добија евроскептичните партии во новиот ЕУ парламент, што е заедно помалку во споредба со досегашниот состав. Излезноста во Холандија беше малку над 41%, што е во рамките на очекуваниот пат во однос на минатите циклуси. Вчера се гласаше во Велика Британија на може би едни од најбизарните избори во поновата историја, бидејќи се бираа ЕУ пратеници, а земјата се надева дека уште годинава ќе најде политичко решение како да го спроведе Брекзитот, односно да ја напушти Унијата. Неможноста да се задоволат апетитите на сите политички партии токму во однос на Брекзитот е причина Тереза Меј во емотивен говор низ солзи од Даунинг Стрит 10 да најави дека на 7 јуни ќе се повлече од премиерското место. I have done everything I can to convince MPs to back that deal. Sadly, I have not been able to do so. I tried 3 times. I believe it was right to persevere. It is in the best interests of the country for a new prime minister to lead that effort. So I am today announcing that I will resign as leader of the Conservative and Unionist Party on Friday the 7th of June, but with enormous and enduring gratitude to have had the opportunity to serve the country I love. Веднаш по оваа изјава, лидерот на опозицијската лабористичка партија Джереми Корбин ја поздрави одлуката на Меј и повика лидерот на конзервативците веднаш да распише нови избори во Британија. Инаку изборите за Европскиот парламент се вторите најголеми на планетава после оние во Индија. Граѓаните на Ирска и Чешка се единствените кои денеска гласа на вториот ден, а исходот од ЕУ изборите со особено внимание ќе се следи во земјава, имајќи во предвид дека резултатот директно ќе влијае врз одлуката дали годинава ќе ги започнеме преговорите за членство. Објавувањето на извештајот на Европската комисија е закажано за 29 месецов, а до тогаш власти и опозицијата треба да се договорат за законот за обвинителство, кој е единствениот преостанат од така наречениот реформски пакет. А наследникот на Тереза Меј во конзервативната партија ќе се знае до крајот на јули, соопштија од партијата непосредно по ставката на Меј. Британскиот пратеник Борис Џонсон пак вети дека ќе ја изнесе Британија од ЕУ, ако е потребно и без договор. Фаворитот за нов премиер најави дека ќе го спроведе Брекзитот најдоцна до крајот на октомври, дури и ако се покаже дека е невозможно да се постигне подобар договор со ЕУ. По оставката на Меј нема нови преговори за Брекзит, предупреди денеска холандскиот премиер Руте. А Ангела Меркел порача дека Германија ќе ја продолжи соработката со Британија. Суигра на зборови, оставката на Тереза Меј ја коментираше портпаролот на Руското Министерство за надворешни Марија Захарова. Логично, мај завршува со почетокот на јуни, напиша на Фейсбук Захарова. Инаку Меј на англиски е мај, а исто така се пишува и презимето на британската премиерка.
Изгаснат е пожарот кој утринава избувна во стан во Скопски Карпош 4. Се уште нема официјална потврда како дошло до пожарот. Иако според првичните сознанија се работело за невнимание. Собственикот на станот заврши во болница, а среќна околност е што опожарениот стан бил на последниот 17-ти кат од кулата. Деталите од Михела Димовска. Пожар во стан ги разбуди жителите на скопската населба Карпош 4. Во огнената стихија гореше стан на најгорниот 17-ти кат во една од кулите, а лицето кое живее во него беше пренесено во болница поради вдишување на чад. Според соседите, тој стоел на терасата и на цел глас молел за помош, но набргу потоа пожарникарите успеале да го спасат. Човеков, ја не можам никако да му помогнам, два спрата повисоко од нас. И страшно беше, викаше за помош, молим те, помош, помош, викам, стој на балконот наведнат, а многу дим излегуваше. Викам, ово ако е со слабо срце, готово ќе скине. Беше језиво, едно 15 минути дојде пожарна, прво брза помош, што направија од озгора, стој, викам, стој надвор, немој да излегуваш. И ме потресе. Командирот на противпожарната чета Роберт Фифа вели дека олеснителна околност во оваа ситуација било тоа што станот бил на најгорниот кат поради што пожарот немало каде да се прошири. Прва е пристигната екипата од Тафталиџе. Они работеле на евакуација и на обезбедување на само евакуација на луѓето кои што биле во зградата. Потоа се стигнати екипите од подцентар Ѓорче Петров и ние од автокоманда. Во моментот на моето пристигање беше евакуиран еден човек кој што е веројатно собственик на станот и кој што беше нешто загрозен од последиците на пожарот. Меѓутоа, моите сознанија од екипите на брза помош се дека е во добра, стабилна состојба. Причините за настанувањето на пожарот за сега не се познати, но се предпоставува дека тоа е настанат од невнимание. На местото на настанот пристигнаа 5 противпожарни возила, едно командно возило, полицијата и брзата помош. Акцијата за евакуација на станарите и гасењето на пожарот траеше околу половина час. Командирот ФИФА апелираше до надлежните институции да обрнат поголемо внимание и да помогнат за слабата екипираност на противпожарните служби. Повторно се навраќаме на тема во очи денешниот празник. Колку во Македонија се изучува македонскиот јазик и колкава е писменоста, повеќе од Андријана Ласова. Се намалува бројката на студенти кои го изучуваат македонскиот јазик и се почесто се одлучуваат по студиите да ја напушта државата. Професорот Лјудмил Спасов вели дека така не се негува нашиот јазик. И факт е дека неписменоста е на се повисоко ниво, а интересот на младите за изучување на македонскиот јазик е во опаѓање. Значи, најчесто велат за жал дека по студиите ќе бидат спас некаде надвор државата, меѓутоа има и доста сигурно сакаат и овде да останат, но како и да е, писменоста, амништето на писменост опаѓа и за тие што сакаат да останат и тие што сакаат да си отидат. Зошто? Затоа што системот на школување од особено од осамостојувањето на нашата држава е некако опаѓа и опаѓа интересот и на самите наставници, на самите професори, вклучувајќи ги и универзитетските, тука и себе си се ставам, дека треба се негува да се крева нивото на македонскиот јазик, на неговото изучување, особено на македонскиот стандарден јазик. Македонското образование е далеко од европските стандарди. Граѓаните се песимисти за напредок и вела дека ако надлежните не се погрижат и понатаму, бројката на иселеници ќе се зголемува. Дефинитивно би си одел, ако сега во овој момент треба да одлучам, достанам, за да учам. Ниту имаме квалитетно образование, ниту е цената во светот, така да секако би одлучил да си одам надвор сек. Треба да излеземе од матрицата дека некој треба да не вработи, туку напротив, сами да се вработуваме. Мислам дека се уште не ги пратиме светските текови. Се уште нашите па и високообразовни институции се далеку позади стандардите. Ги прашавме и по возрастните. Проблемот го лоцираат во крајната фаза од студиите. Смета дека трудот во државава не се вреднува. Ние сме многу едуцирани, меѓутоа не сме вреднувани. Треба да се трудиме не само да се наобразат теоретски, туку да има каде да го имплементираат своето знание.
податоците на Државниот завод за статистика покажуваат дека бројот на дипломирани студенти е намален за 10%, ако се споредат 2017 и 2018 година. Од вкупниот број студенти, 33,6% дипломирале во рокот, а 66,4% по рокот, што значи двојно повеќе студенти не завршуваат со додипломските студии на време. Граѓаните имаат уште една недела да ги проверат или да ги коригираат годишните даночни пријави. Поголемиот дел од граѓаните веќе ја завршиле оваа обврска. Делат од УЈП. Катерина Капковск. Уште 7 дена имаат граѓаните да ги проверат или коригираат електронските годишни даночни пријави. На крајот од месецов управата за јавни приходи ги заклучува профилите и пријавите се сметаат за конечни, а потоа ќе бидат разгледани од службата на управата. По 31 мај профилите се заклучуваат фактички и граѓаните ќе можат значи да извршат корекција до овој термин. После тој термин сите оние кои што извршиле корекција ќе бидат информирани од страна на управата за јавни приходи дали е во ред коригираното или пак ќе се донесе повторно службена пресметка по основ на годишните даночни пријави. Доколку службените лица не ги одобрат корекциите кои ги направиле граѓаните, ќе донесат решение за да го утврдат персоналниот данок на доход кој го остварили даночните обврзници минатата година. Поголемиот дел од граѓаните веќе ја извршиле обврската, велат од УЈП. Дури пензионерите кои освен пензија остварили дополнителен приход лани, навреме ги потврдиле пријавите. Од УЈП уверуваат, турканиците на шалтерите се веќе минато. Го притиснале копчето коригирам, значи, односно го притиснале копчето потврдувам, а за сите оние значи кои што имаат забелешки, постои можност истата годишна даночна пријава е по електронски пат да ја коригираат и да ја достават до управата за јавни приходи. Разгледувањето на годишните даночни пријави по 1 јуни ќе биде од страна на службените лица во управата за јавни приходи, ќе ја видат фактичката состојба и ќе донесат решение каков е статусот на годишните даночни пријави за сите оние даночни обврзници кои што извршиле корекција. Сите кои се уште не ја потврдиле или коригирале пријавата, тоа да го сторат во најкус можен рок. Оние пак, кои се соочуваат со проблеми да се обратат кај нив, апелираат од таму. Ебе што друго издвојуваме од светот. Невреме во САД, бројот на жртвите кои настрада во надојдените води на реките во Оклахома и Мисури се искачи на 7. Во Голден Сити во Мисури има тројца загинати и неколку повредени, каде местото Джоплин беше погодено од силно торнадо во средата вечерта. Невремето нема да запре ниту наредните денови, предвидуваат метеоролозите, и ќе ги запати регионите од Тексас до западна Оклахома и северно до Небраска. Председателот Доналд Трамп на Твитер порача дека неговото срце е со семејствата на жртвите во Мисури. Вие сте силни и отпорни, а ние сме овде за да ви помогнеме, порача Трамп. Јадници луѓе се евакуирани во пожарите што беснеат во Израел, а се предизвикани од високите температури и сушата. Според податоците од противпожарната служба, евакуирани се над 3000 жители во најзагрозените подрачја на југот од земјата. Досека изгореле над 45 куќи и други објекти. На помош на израелските пожарникари со авиони интервенирале и нивните колеги од Кипар. Во текот на денот најавени се и авиони од Грција, Италија и Хрватска. Според последните информации, досега се хоспитализирани 8 лица поради вдишување чад. Тоа беше и последната содржина во Централните вести. Благодарам за вниманието. Пријатна вечер.